Во Гевгелија се одржува четвртата меѓународна средба на шест европски општини, на која се разменуваат искуства за мигрантската криза. По успешното воспоставено партнерство во рамки на програмата Европа за граѓаните, Општина Гевгелија заедно со Фондацијата за локален економски развој и информатичка технологија од Гевгелија стана дел од проектниот тим што го реализира проектот ЕУ Борко. Овој проект беше одобрен од Европската програма Европа за граѓаните, а е наменет за согледување на искуствата од мигрантската криза. Проектот Општина Гевгелија го реализира во партнерство со Општина Пеонија, Грција, Општина Бриндизи, Италија, Општина Вијатор, Шпанија, Совет на Општина Свиеги, Малта, Здружение Варна, Европска младинска престолнина, Бугарија, Здружение Цивитас Солис од Рочела Јоника, Италија, како и Младински клуб на УНЕСКО од Солун, Грција. Носител на проектот е Општина Пеонија од соседна Грција. По средбите во Италија, Малта и Грција, четвртата средба се одржува во Гевгелија, каде што претставниците од другите држави ги посетија прифатниот центар за транзит на мигранти Винојуг и се запознаа со функцијата на овој транзитен центар. Во моментот во транзитниот центар има 13 мигранти од Ирак, Бангладеш и Индија, додека пак во изминатата недела не бил регистриран ниту еден мигрант. Во овој период биле вратени назад девет мигранти кои претходно пристигнале од соседна Грција. Учесниците на меѓународната средба се сретнаа и со активистката Ленче Здравкин, која ги запозна со мигрантската криза во 2015 и 2016 година и македонските искуства околу справувањето со мигрантите.